Ние во Сојузот на синдикатите знаеме дека нема пари, дека бунар е буџетот на Република Македонија, дека е 2 километра под земја. Дали е свесен што наследува, но гледам дека во него е вратена насмевката. Од парите за фасади вие враќавте ДДВ сега? Не, ние ги користевме правилата на трезорско работење. 2020 и 2021 година, кога доспеваат третата и четвртата еврообврзница, каде што само од главници Македонија треба да врати 770 милиони евра. Формиравме сопствена, Ама, окей, сето тоа е во ред. Проблем е плата. Само момент, дали платата ама молам да ви одговара, значи, да чуеме поентата. Да чуеме поентата, Ивановски. Просечната плата во источниот регион на текстилната индустрија е 7000 денари. И кога ќе одземете шест илјадарки храна и превоз, тие работници таму или работнички работат за две илјадарки. Мизерна плата. Вашите топ менаџери, ако земаа по 5000 евра плата, нив им е добро. Ама затоа тие 1000 души таму, не ви верувам во тие податоци што ви кажувате вие. Правење на синдикати во фирмите, тоа е основната улога. Самиот синдикат ќе си ја дотерат платата колку што треба. И ако ние цело време работиме толку мачно и при тоа нашите џепови заедно со вашите се празнат, прашањето следи каде се тие пари, каде се тие средства? Отворено, репризно во недела во 10 часот.